Функционерите да си ги намалат платите и да ги покачат примањата на работниците. Ниту е фер, ниту е човечки. Тие да имаат огромно покачување, обичниот работник одвај да преживува. Граѓаните револтирани. За функционерите без проблем беа покачени платите за дури 78%, а за работниците со месеци не може да се договори ни мало прилагодување поради огромната инфлација. Тоа е нечовечки, луѓе. Не може мене да ми се дава, тебе за тебе да нема. Тоа не. Зголема 78%, а но овие дидат у рудник да копаат у тораница. Редно е веќе да ги покачат малку. Ете, трошковите се огромни, платите мали, тешко се издржува. Кофер, ова не се случило. Јас сум повозрастна и сум работела во администрација. И не се случило во од самостојна Македонија, па пред тоа да не зборувам да се покачат платите без малку 80%. До сега зашто се договориле, па и сега да се договорат. Страшно сум разочарана во оваа наша влада. Го допревме дното. За порас на платите на администрацијата, преговорите не мрдна од мртва точка повеќе од година и половина. После низа протести и штрајкови, владата конечно одлучи да направи чекор напред. На последната седница на Економско-социјалниот совет бил прифатен моделот за пресметка на плата во иднина да биде по коефициент на сложеност по просечна плата, што беше барање на синдикатот Велиза Алфа, председателот на Конфедерацијата на слободни синдикати Благоја Ралпоски. Договорено било дека ќе има и К15 за јавната администрација. Она за што во понеделник најверојатно ќе се вкрста ставовите повторно, тоа е процентот за кој до 2025 година треба да се усогласат сите плати во јавниот сектор. Владата првично го прифаќа веќе тој наш модел и со тоа решаваме еден горлив проблем. Оние 5-6 години наназад кога протестиравме, кога не сакаа да ги усогласуваат платите во јавниот сектор, сега би била веќе некоја друга ситуација во која што ќе имаат обврска според тој општ колективен договор да се усогласуваат платите секоја година врз основа на порастот на просечната плата за претходната година. Дека е решение на повидок смета и министерот за финансии Фатмир Бесими. Тој во интервју за Државната агенција вели дека имало солидна клима на разговорите, а останувале уште финеси. Инаку функционерите уверуваат дека ќе си ги намалат платите кога ќе се најдело решението. Тие наводно ќе земале плата по пресметката која ќе биде финален исход од Економско-социјалниот совет.